и ти, да кажеме, како селектор, ај сега ќе го земам во последно време и Кире Лазаров, некако бевте по овие социјални мрежи многу оптеретени, напаѓани, без да се, овај, пратат сите тие состојби, дали има воопшто, овај, логика тоа да се прави, но не треба тоа да те тангира многу, ти работиш одлично. И јас само можам да ти посакам да не се обрнуваш на сето тоа, а би те прашал дали ти пречи тоа и како реагираш, ќе ни одговориш, али да не се обрнуваш на сето тоа, затоа што твојата работа си ги дава резултатите и јас се надевам дека така и ќе си продолжиш. Сите тие негативни критики на некој начин и ме мотивираат, но од друга страна секоја критика е добре дојдена, но аргументирана. Секогаш сум отворен за Ако има логика. Аргументирана. Така е. Тоа може само да ми помогне во мојата работа, но сето останато стварно не допира до мене, затоа што верувам у тоа што го работам, верувам во начинот на кој што функционираме до сега. Пресинг со Дарко Панчев.